изминативе две децении во нашата партија имало и падови, но и подеми, имало разочарување, но и успеси, тага и сочувство, но и радост и исполнетост. Но никогаш малодушност, туку секогаш храброст, никогаш повлекување, никогаш потклекнување, туку секогаш гордо исправена глава и израз на верба и увереност во сопствените идеали. Кога се мислеше дека ќе не снема, ние се издигнавме сплотени и со верба во нашата идеја, со макотрпна работа, станавме најсилна политичка партија во државата. Ајде сега да згрми нашиот дух, да се стресе Мокриево, нека се слушнат нашите идеи, нека се чувствуваат нашите зборови, нека се слушне нашата химна, нека одекнуваат светите букви, нека се развијат знамињата, да видат дека духот, идејата, вербата, програмата и љубовта кон татковината се посилни од свиркање со автомобили по улиците. Почитувани, пред нас е важна битка, битка за иднината на општина Ново Село. Нам ни треба вашата доверба за да ги реализираме проектите од оваа програма. Затоа излезете и гласајте за нови дела, за нов напредок, гласајте за ВМРО-ДПМНЕ. Нашиот кандидат, господинот Блажо Велков, е чесен и одговорен човек со богато професионално и лично искуство. И главна негова сила е искреноста и работливоста, посветеноста и блискоста со народот. Голем предизвик на овие избори е да освоиме што е можно поголема поддршка и за Советот на општината. Затоа е важно да се поддржи советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ.